Дојди последниот работен ден од оваа недела и ќе ви го посакам последното. Добре дојде во ова издание на во оваа емисија. Во ова издание е последното за оваа работна недела. Знаете дека по викендот ќе се дружиме повторно. Меѓутоа со овој разговор денешен ќе го заокружиме работниот дел од оваа недела. Имаме можност повторно да се дружиме со нашите редовни соработници, докторите од Систина офталмологија. Имаме спроти мене седи една млада и од неодамна вработена докторка во Систина офталмологија, Фанка Гилевска, добре дојдовте. Да им посакаме на гледачите и ве добро утро или добар ден. Добре. Вам добре дојде секако и темата за која што ќе зборуваме, јас само ќе им кажам дека е кератоконус, а сите останат информации кои што ќе може да ги дознаат за оваа тема секако ќе ги дознаат од вас. Благодарам за поканата. Добро утро на гледачите. Так. Да почнеме, обично секогаш кога зборуваме за која идеја од здравствените теми, првото прашање кое што секогаш и јас го поставувам е всушност да ја појасниме болеста, за што се работи, да им доловиме на гледачите без разлика дали е позната или непозната, меѓутоа да им доловиме подетално за што се работи. Еве да почнеме од тоа што е кератоконус, а јас колегите од режијата секако ќе ги повикам и да ни ги пуштат во програма фотографиите кои што ги имаме подготвено за гледачите и низ фотографии да се информираат за ова заболување. Повелат, што е кератоконус? Кератоконус е една прогресивна дегенеративна болест на рожницата на окото. Рожницата на окото е оној преден дел од окото кој сликовито прикажано одговара на објективот од еден фотографски апарат. Значи тоа е напред. Тоа е идеално прозирна површина, мазна, сјајна. Така. И кератоконус е болест кога таа површина се испакнува нанапред во облик на конус, се истенчува, а во следната фаза на болеста и се заматува. Така што ниту едни очила веќе не одговараат и пациентот не може да гледа 100% со ниту една корекција. Во некоја друга фаза понатаму тоа може да доведе до толку големо испакнување да се појават пукнатини во рожницата и тие пукнатини да предизвикаат и болка кај пациентот и тотално заматен вид и тој пациент да заврши на трансплантација на рожница. Так. Еве ги гледаме фотографиите кои што ги подготвивме за нашите гледачи, можеме да ги искоментираме па. Значи гледаме на фотографијата како имаме една нормална рожница и една рожница со кератоконус како е испакната на напред предниот дел од окото. Во овие како слики се гледа дека тоа е многу манифестно дека тоа е со око видливо, меѓутоа честопати болеста во својата рана фаза, нели? Не е вака видлива, значи потребно е дијагностички методи за да она се забележи во рана фаза на болест. Ќе зборуваме секако понатаму за тоа како се диагностицира и како се третира ова заболување. Можеме да ги информираме гледачите и кои се симптомите на кератоконусот, а секако додека одговараме на ова прашање, ќе го погледнеме и вториот сет слики за повторно да им доловиме поточно за што зборуваме. Да, во првата фаза на болеста нема симптоми. Тоа се пациенти кои имаат минус диоптрија, имаат цилиндар, тој цилиндар расте. Често пати во тие години на пациентот 15-20 години кога имаат млади луѓе, цилиндарот и диоптерот може да пораснат и е неспецифична симптоматологијата. Меѓутоа, понатаму, офталмологот забележува дека со ниту едни очила, со ниту една корекција веќе не се постигнува соодветна видна оштрина. Пациентот забележува заматување на видот. Имаме некои слики тука кои што ги донесов да ви покажам како се гледа. Значи, има една фотографија, видите како заматени се колите, на нокна вожња се забележува повеќе, затоа што зеницата е широка, имаме бистра слика како нормално изгледа и со кератоконус заматување. Тоа е всушност како гледаат пациентите со кератоконус. Има една фотографија која што помина, каде има еден уметник кој што као има кератоконус и како неговата уметност изгледа. Една жена беше насликана на фотографијата која што као има повеќе очи, се дуплаат сликите, две повеќе месечини гледаме во моментот. Ете, господјата, многу интересно како таа би се тоа изгледа, и тоа секако тоа е многу далеко од тој јасен вид. Тоа е веќе во фазата кога конусот е понапреднат. Так. Третото прашање кое што сметавме дека е важно да им го одговориме на нашите гледачи, секако откако појаснивме што е кератоконус и кои се симптомите на ова заболување, е тоа како се диагностицира оваа болест. Повторно имаме една фотографија која што ќе им ја покажаме на гледачите, ова е третиот сет фотографии, односно овде имаме само една фотографија. Повторно ќе им доловиме нели јасно за што зборуваме. Како се диагностицира всушност кератоконусот? Во првата фаза кога е ран кератоконус е тешко клинично.
клинички да се диагностицира. Кога веќе ќе напредне, кога е очит видлив, кератоконусот, како што покажавме на првиот сет слики, тој може да се диагностицира и клинички. Постојат одредени тестови кои што офталмологот може да ги направи да види. Меѓутоа, се тоа е станува збор за подоцен напреден кератоконус. Да би диагностицирале ран кератоконус, мораме да имаме пентакам, една сензитивна метода. На фотографијата имаме во моментов наот од пентакам, каде што се гледа, тоа е као топографска мапа на рожницата, се гледа зона, целот центарот, испакната, која што одговара, како ние велиме, топла зона, која одговара на делот кој што се испакнува на окото, делот кој што се стенчува рожницата, делот кој што има поголема рефрактивна јакост, каде што минусот е најсилен. Така. Имаме уште еден сет на фотографии кога зборуваме веќе за пентакам, четвртиот пакет фотографии или сет фотографии ќе им го покажаме на гледачите и еве да им појасниме што е точно пентакам. Пентакам е диагностичка метода која се вика уште корнеална топографија. Значи тоа се е снимање кое што одговара на една формирање на една мапа на рожницата како една релефна карта. Ја снима предната и задната површина на рожницата, дебелината на рожницата, закривеноста во секоја нејзина точка. Многу ни е важно дека пентакамот ја снима и задната површина на рожницата, заради тоа што токму тамо почнува кератоконусот. Таква сензитивна метода до сега во Македонија не сме имале. Прв пат ја имаме кај нас. Со неа може да се детектира и ран кератоконус во фаза кога апсолутно нема никакви симптоми на болеста, кога пациентот и не знае дека нешто има. На фотографиите од пентакамот, така, може да ги покажеме. Ќе ни помогнат колегите од ражијата, тоа е петиот сет фотографии, да погледнеме петата фотографија, за да им објасниме на гледачите поточно како изгледа кога веќе сме кај пентакамот, како изгледа снимањето. Ева го пентакамот, така, како се снима пациентот, значи тоа е апарат, се наслонува брадата, челото напред. Многу е важно пациентот да соработува, значи методата е апсолутно безболна. Меѓутоа да соработува каде треба да гледа, да трепни, па немој да трепка, широко отвори ги очите и тоа е тоа. Малце е заморно, затоа што трае од 5 до 10 минути, зависи од способноста на пациентот да соработува. Меѓутоа, кај нас сите пациенти на крај успеале да се снимат на пентакамот, така, све успешно снимено. Се јавува ли болка додека трае снимањето? Нема додека трае снимањето, единствено додека трае снимањето потребно е неколку секунди да се остане без трепкање, очите широко да се отворат, да се ококорат. Така? И тоа е најголем проблем, пациентите не можат кога треба да не трепнат, тогаш им се трепка. Така што, меѓутоа, генерално, методата е апсолутно една безазлена метода која нема никакви нити болка, нити последици, нити зрачење, ништо. Так. Доколку некои од нашите гледачи имаат проблем со кератоконуси, како ќе можат да се обратат во Систина офталмологија и, како што кажавме, за само неколку моменти и безболно со пентакам да се даде точната диагноза. Зборувавме за тоа колку трае снимањето, споменавме дека не боли, меѓутоа, морам да прашам, возможно ли е пациентот сам да забележи дека нешто не е во ред, возможно ли е сам да го забележи тоа испакнување на окото? Возможно на тоа би било доцна. Она што ние очекуваме најмногу е од офталмологот кој што го води пациентот. Знаете, повеќето луѓе имаме ние свој офталмолог, како што имаме свој стоматолог, кој го води пациентот, ако забележи еден пораст на диоптријата, пораст на цилиндарот кој што е нетипичен, не би требало таков пораст на цилиндарот да се јави. Некако неможно да се корегира до крај видната оштрина, да го прати пациентот на пентакам. Тоа би било во раната фаза на болеста можно да се диагностицира. Понатаму веќе кога постојат клинички симптоми и кога офталмологот појавува сомнеш или пациентот забележува нешто на своето око, тоа е можно, меѓутоа тоа е веќе прилично доцна. Мислам, доцна, никогаш не е доцна, секогаш можеме да направиме нешто, меѓутоа ние би сакале да во Македонија се нивото на медицинската култура се подигна на тоа да болестите се фаќаат во рана фаза, кога веќе имаме начини за нивно диагностицирање и лекување. Так. Морам да прашам, каков е вашиот впечаток личен секако од досегашната работа во Систина офталмологија, се јавуваме ли навреме научен лекар или чекаме кога ќе стане предоцна? Често повторуваме дека внимаваме на нешто како очите во главата, меѓутоа и постојано напразно повторуваме дека здравието е пред се, баш и не толку мислиме на здравието, не внимаваме.
Токму затоа ми е прашањето. Има луѓе кои се јавуваат навреме, дури и предвреме, сензитивни очите, баш таа девиза очите. Очи се тоа, као, не е за фрагање. Сериозна е работата. Работа. Да, со тој став, меѓутоа, за жал, има се уште огромен број на луѓе кои доаѓаат предоцна и кои некако шетале по офтамолози, не по оптики, по некаде, некако не дошло на правото место и некако се тоа болеста дошла до фаза кога веќе потешко се лекува, кога остануваат последици, кога немаме баш многу што да направиме, а тоа е најлошиот период од болеста. Така. Некако следствено на сето ова би дошло моментот кога треба да одговориме на тоа колку е чест кератоконусот кај нас, зошто се појавува, која е таа возрастна група, постои ли нека возрастна рамка во која што најчесто се појавува кератоконусот, а јас гледачите ќе ги повикам да останат со нас, бидејќи понатаму ќе зборуваме нели за лекувањето, а колегите од режијата ќе ни помогнат да им ја покажаме на гледачите шеста фотографија, за повторно да им доловиме поубаво и подетално, значи, поясно што зборуваме. Кератоконусот во Македонија не е баш истражен. Има една студија која што опфаќа пациенти од 96 до 2004 година, која што зборува за статистиката на кератоконусот, меѓутоа тоа е друго време, так, во кое што го клинички манифестен кератоконус треба да биде во напредната фаза на болеста и тогаш зборува за некоја бројка од 7 пациенти на 100.000 жители. Меѓутоа, кога ќе ја погледнеме оваа карта во моментов што ја оди на екранот, црвените зони во светот се зоните кои што се топли зони, каде што има најчесто кератоконус. Значи, Македонија дефинитивно е во тој дел, во тој регион на светот. И тука зборуваме за некакви бројки од отприлика 50-60 луѓе на 100.000 жители, а не на 7. Што значи дека нашата досегашна диагностика на кератоконус, бидејќи била недоволна за да рано се открие болеста, значи дека имаме огромен број на недиагностицирани кератоконуси. Така. Она што е жално во целата приказна е што кератоконусот е болест на млади луѓе. Се јавува некаде во 14-та, 15-та година животот и прогредира се до 30-та, 35-та. Постојат таа типични облици кои се јавуваат подоцна, меѓутоа тоа е генерално болест на млади луѓе. И на пациентите кај нас кои доаѓаат, кои што ние сега сме ги откриле, генерално се луѓе отприлика околу 20 години. Ние тие пациенти повеќето се откриени во склоп на случајниот, во склоп на прегледот за ласерска корекција на диоптрија. Како случаен наод имаме кератоконус, они воопшто не знаат дека имаат кератоконус, нити се сомневаат на нешто такво. Доаѓаат за ласерска корекција на диоптерот. Так. И во склоп на таа диагностика правиме пентакам и откриваме дека пациентите не се кандидати за ласик, дека имаат кератоконус. Так. И меѓутоа, она што кај нас е па друг дел во приказната е што пациентите за ласик доаѓаат со полни 18 години. Ние не оперираме ласик под 18 години. И на тој начин ја пропуштаме таа група од 14 до 18 години која ни е и такако важна, бидејќи таа група се младите тинејџери кај кои што може да се диагностицира ран кератоконус и кој навремено ако се третира може да се сопре напредувањето и добро да заврши. Утре ќе направиме кратка пауза, ќе ги погледнеме рекламите, потоа ќе се вратиме веднаш во студиото да им одговориме на гледачите како се ликува, што по диагностицирањето и која е разликата во тоа што доколку се открие навистина навреме, односно многу рано, и што доколку доцна се открие кератоконус кај пациентите. Се враќаме навистина за само неколку минути, останете на 24 вести. Вашите омилени ТВ канали Fox, Fox Crime, Fox Live, National Geographic и 24 Kitchen. Од 1 декември се враќаат во понудата на Телекабел. Уживајте во најдобриот избор на ТВ канали, без доплата. Телекабел, пријател на вашето семејство. Дваесет години со ноќари. Имав многу проблеми. Морав да ја знам сцената колку е долга, колку е широка, колку чекори можам да одам напред, колку чекори назад, колку лево и колку десно. Од секогаш дојдев 2 или 3 часа порано пред сите мои колеги, за да ги бројам тие
метри, сантиметри, за да на пробата тоа да го одиграм без наочари. Во последниве 3-4 представи морав да носам наочари затоа што се чувствував несигурно. Тимот на Систина ми влеа надеж дека после мојата операција дека ќе можам слободно да работам без наочари. И дека единствено во животот, до крајот на животот, би носела само наочари за сонце. Тогаш реков, јас ќе ја направам таа операција и би сакала да носам наочари само за сонце. Јас сум таков човек што не поднесувам болници, не поднесувам бели мантели, но овдека е многу чудно кога влегов во Систина офтамологија и самиот тим кога го запознав, толку се фини и прекрасни луѓето, така се насмејани како да влегуваш во некој комичен театар. Така да, а толку ми беше фино и пријатно и затоа ја одбрав Систина офтамологија. Закажете преглед и вие и за секогаш ослободете се од очилата. Систина офтамологија. Секоја мешавина чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачината со единствена грижа и љубов за вас. Ново од палетата на Good Nature. Медицински чаеви премиум. Од Алкалуи, Скопје. Добре дојдовте во Македонија, земја во која секоја трета жена трпи насилство, а насилниците не се казнуваат. Земја во која жените жртви на насилство немаат соодветна заштита. Земја во која жените се кријат, а нивните насилници шетаат слободно. Македонија ја подпиша Конвенцијата против насилство врз жените, но не ја ратификува. Подписот значи обврска, а обврските треба да се исполнат. Ратификувајте ја Конвенцијата против насилство врз жените. Двете страни да имаат да направат од. Повторно имаме емисија во која што се дружиме со докторите од Систина офталмологија. Денеска разговараме со доктор Фанка Гилевска, офталмолог, на тема кератоконус. На почетокот на емисијата дефиниравме што е тоа кератоконус, зборувавме за симптомите, зборувавме за дијагностицирањето, објаснивме што е тоа пентакам и сите ова беше проследено со голем број на фотографии и преку кои што се надевам дека многу посликовито ви доловивме за што зборуваме, каква е болеста, како се дијагностицира. Споменавме дека исто како и сите болести, е исклучително важно да се појде на очен лекар навреме, меѓутоа од друга страна зборувавме и зошто кератоконусот во некои случаи се дијагностицира многу доцна. Пред да зборуваме за лекувањето, споменавме колку е чест, меѓутоа не споменавме зошто се појавува, кои се причините за појава на кератоконусот. Тотално етиологијата на кератоконусот не е баш јасна прецизно, како имаме една причина или неколку. Се смета дека генетскиот фактор игра голема улога. Кератоконусот оди низ фамилиите некако. Меѓутоа, од друга страна, има и други фактори кои што и такако влијат. Се смета дека склоноста кон алергии. Алергиите на очите, без разлика на што пролетно есенски алергии, целогодишни алергии, и чешањето на очите може да доведе до појава на кератоконус. Исто така, кај носењето на полутврди контактни леки долгогодишно доведува до стално едно трљање на рожницата на очите, што може да доведе до болеста. И се смета дека исто така УВ зрачењето има огромна улога, па затоа и се појавува во болестите, како што видовме предходно на картата, каде што УВ зрачењето е посилно, појако, по сончеви области на земјата.
Да разговараме околу тоа што откако ќе се диагностицира кератоконусот. Ова е моментот кога буквално ќе им го објасниме на нашите гледачи лекувањето како изгледа. Јас ќе ги замолам колегите од режијата да ни го покажат, да ни ја покажат седмата фотографија која што ја подготвивме за оваа емисија. Повторно ќе им и ни сликат им доловиме на гледачите за што точно зборуваме. Кажавме како се диагностицира, меѓутоа што откога ќе се диагностицира кератоконусот кај еден пациент. Вака, во што кога, следува? Да, кога диагностицираме кератоконус или тоа го велиме ектазија на пентакамот и ран кератоконус, прво многу ни е важно да утврдиме дали болеста напредува. Значи пациентот треба да се исконтролира, да се направи уште еден пентакам за по проценка 4 до 6 месеци. За напредување претпоставувам дека зборуваме за дополнително испакнување на окото. На напред, така, тоа е напредок така. На болеста. Она што ние го гледаме како параметри е стенчувањето на рожницата, колку таа се стенчува и колку се испакнува на напред. Затоа го нарачуваме пациентот на контрола, да видиме со каква брзина оди напредокот на болеста, дали таа болест напредува. Постои, иако поретко, може кератоконусот да биде и стабилен. Значи да постои како таков, но да биде стабилен. И тогаш можеме да го оставиме како стабилен, да не го пипаме, подобро да стои така, отколку нешто да се прави на таква рожница. Меѓутоа, значи, во првата фаза на болеста е важно дали напредува. Пациентот, зависно од симптомите кои ги има, ако пациентите, например, кои имаат контактни леки, често пати стануваат нетолерантни на леките. Така што не можат да ги носат контактните леки, бидејќи се испакнува рожницата и се менува обликот на окото на кој што лежи таа леќа. Тоа е знак за напредок на болеста до некаде. Ако утврдиме дека болеста напредува, она што единствено ние во моментов метода со која можеме да го спречиме напредувањето на конусот е методата крослинкинг. Така. Методата... Што е крослинкинг? Ќе им објасниме на гледачите. Ќе може да погледат ни таа фотографија која што ја подготвивме, нели? Методата крослинкинг е метода со која што на окото се капаат капки рибофлавин или витамин B2, така, кој што се впива, влегува во подлабоките слоеви на рожницата и потоа во следната фаза се зрачи УВ зрачење, УВА зрачење, значи фокусно на рожницата во центарот на рожницата, кој што е испакнат дел на рожницата. Еве го, на сликите да покажа како УВ лампата, како изгледа? Фокусно да го зрачи окото, значи само тој дел на рожницата кој што е испакнат, и рибофлавинот се активира и доведува до зацврснување на слоевите во рожницата, ја зајакнува и таа понатаму не се испакнува нанапред. Значи, тоа не е метода со која ние го излекуваме кератоконусот. Така. Тоа е метода со која го сопираме прогредирањето на истиот. Така. И во можност сме, кога ќе сопре кератоконусот, на пациентот да му нафитаме контактни леки, кои што се кератоконусни контактни леки, значи за конус, и прават мал притисок на површината на конусот, ја заравнуваат и на тој начин пациентот добива подобра видна оштрина отколку со очилата, отколку со обичните контактни леки, а болеста веќе сме ја сопреле незината прогресија. И тоа е фазата во која што ние можеме нешто да направиме. Кога кератоконусот ќе напредне до стадиум да се појават пукнатини во рожницата, да се замати истата, тогаш пациентот веќе не може да се прави крослинкинг на него, туку веќе станува кандидат за трансплантација на рожница од мртов донор. Значи, тоа е друга фаза на болеста во која што едноставно трансплантацијата на рожница е единственото решение. Така. Предпоставувам дека веќе е јасно од досегашниот разговор, меѓутоа еве да им говориме на гледачите кои што може би имаат дилема, која е разликата меѓу лекувањето на кератоконус кога ќе биде многу рано диагностициран и кога ќе биде навистина доцна диагностициран? Па, кога ни е рано диагностициран, рожницата не е толку тенка, така, и конусот не е толку испакнат, така што имаме поголема можност откако со крослинкинг ќе го стопираме во таа фаза понатамошната прогресија, развојот на болеста, да пациентот има подобра видна оштрина понатаму во животот, значи да тој не прогредира и видот да може да гледа и 100% со помош на контактни леки кои што ќе направат мал притисок. Чак крослинкингот доведува и до малку до регресија на болеста, значи ја заравнува рожницата за малку, се смета дека отприлика 1 до 2 диоптри може да се заравни, да се намали тој голем минус кој се појавува во склоп на болеста.
и значи контактните леки подобро ке лежат и видот ке биде подобар. Кога коносот е во напредна фаза, без оглед на крослинкингот, он ке запре напредокот на болеста, може би нема пациентот да дојде до стадиум да му е потребна трансплантација на рожница, меѓутоа ке имаме помала видна оштрина и со контактните леки повторно ке гледа послабо отколку кога би се диагностицирало порано. Так. Пред да го поставам следното прашање, јас ти ги замолам колегите од режијата повторно да погледнеме фотографии. Осмиот сет фотографии е поврзан токму со крослинкинг. Морам да прашам дали може да се прави неколку пати во текот на животот оваа процедура или дали има и контраиндикации? Значи, крослинкинг може да се прави повеќе пати, но нема потреба. Крослинкинг така. Се прави еднаш во животот. Како ќе биде резултатот на крослинкингот зависи од тоа како е направен, но и од одговорот на самиот организам на пациентот кој так. Треба да одреагира така што ќе се појават нови врски во рожницата кој што ќе ја зацврстат рожницата и тој одговор е често различен. После крослинкингот чекаме една година за да се појават финалните резултати. Значи, во цела една година го следиме пациентот и гледаме колку е рожницата позаравнета, колку е стопиран напредокот. Значи, не ги очекуваме резултатите за една недела, него так. Малце подолго чекаме да имаме финален резултат од крослинкингот. А што се однесува до тоа контраиндикациите, значи, крослинкингот не се прави ако рожницата веќе е претенка, бидејќи се појавува ризик да УВ зрачењето и рибофлавинот продрат подлабоко во окото и да предизвикаат некои несакани ефекти. Значи, затоа е многу внимателно се прави крослингот, се прави од страна лекар, стручен тим, так. Затоа што е важно како ќе биде направен. Од друга страна, заматувањата на рожницата, некакви отпукнатини во кератоконусот кои што довеле до заматување, исто така се контраиндикација, бидејќи рибофлавинот не продира преку нив, така што не правиме кај такви. А од друга страна пак пациенти исто така кај трудници и дојлки не се прави крослинкинг. Има одредени болести на стврдните ткива кога зараснувањето е поотежнато и тогаш внимателно гледаме. Индивидуална е проценката за пациентот кај кој ќе се направи. Постојат фактори, да. Меѓутоа, генерално постојат одредени значи, контраиндикации како што е бременоста. Кога не се прави и одредени клинички значи, фактори во склоп на рожницата, заматеноста, тенката рожница, так. Кога не правим. Дали по овој зафат се останува во болница и веројатно она што ги интересира гледачите, дали е болен зафатот? Зафатот воопшто не е самиот по себе болен, иако по зафатот пациентите чувствуваат некаква нелагода, чувство на гребкање во очите неколку дена. По зафатот веднаш се става терапевтска контактна леќа која останува до едно 5 до 7 дена понатаму во окото, се додека површината на окото комплетно не зарасне и пациентот веќе нема да има симптоми на гребкање, пецкање, ништо. Во болница не се останува, пациентот заминува веднаш дома со отворени очи, нема превој, нема ништо, добива терапија, капа капки, последните денови се гледаме секој ден или секој втор ден на контрола, да видиме како ни оди напредокот како ни доди резултатот, првиот резултат од нашата терапија и тоа е тоа. Споменавте дека многу често кератоконусот не е диагностициран или дека многу често е многу доцна диагностициран. Еве за крајот на емисијата некоја препорака за гледачите. Станува збор за болест која што се јавува особено кај младите луѓе, па што би им препорачале? Да. Она што е важно кај младите луѓе е некако да не го контролираат својот диоптер во оптика на преглед само за очила. Ворете да се направат очила и во оптика, меѓутоа да дојдат на офтамолошки преглед е најважно, затоа што офтамолошкиот преглед опфаќа и некои други гледања, други мерења, преглед на биомикроскоп, преглед на фундус. Знаете, доаѓаат кај нас луѓе кои што 10 години не е погледната позадината на окото на широка зеница, а носат минус 5 диоптрија. Значи, тоа не е добро. Потребно е да се погледне позадината на окото, да се погледне окото во целост колку е здраво, како стојат леките ако носат контактни леки, значи офтамолошкиот преглед е многу важен. Ако га имаме некакви нетипични порасти на диоптријата, и препорака и до колегите офтамолози, дека потребно е да се направат некои тријажи, некои скрининзи
каде што некогаш таа диоптрија едноставно порасна, диоптрија и се е во ред, меѓутоа некогаш може да значи многу повеќе. Во Македонија, во асистирана офталмологија имаме навистина диагностички можности да диагностицираме се во рана фаза и жалосно е кога ни доаѓаат пациенти каде што единствената причина за лошиот исход е што доцнат. Во Македонија конечно имаме една болница која што работи по светски стандарди и која што има технологија светска и еднаков е прегледот во Систина офталмологија како прегледот во Лондон. Така што стварно е жално да тоа не се искористи и да во Македонија се има таа можност кога тоа не е достапно, да, навистина е жално да не го искористиме. Така. Сето оние кои што ќе сакаат да се ги прегледаат очите без разлика дали имаат проблем или можеби едноставно да појдат на редовен преглед, ќе можат на интернет да пребараат Систина офталмологија или во било кој телефонски именик да го најдат вашиот број и едноставно да се јават и да закажат. Да им дадеме уште препорака на гледачите, колку пати годишно би било најдобро да се оди на очен лекар? Ако е се во ред, ако е само диоптријата во прашање, еднаш годишно е доволно. Так. Ако има други болести, онда ние кажуваме контролата дали треба да биде на 4, 6 или 8 месеци. Диабетичари, многу е важно да одат на преглед редовно. Имаме доста диабетес кој што е касно откриен за останат. Значи, зборам за диабетес, диабетична ретинопатија, така, болест на очите. Така. Кој што не се праќаат, а диабетичар по откривање на диабетесот секоја година треба да оди на офталмолошки преглед со ширење на зеница за преглед на позадината на окото. Так. Повторно ќе повториме да не се само напразно се повторуваат оние фрази дека внимаваме на очите, дека тоа е многу важна работа, а всушност сето тоа да ви напразно и да не одиме навреме на очен лекар. Доктор Фанка, навистина ви благодарам за времето кое што го одвоивте за нас. Верувам дека на гледачите им пояснивме буквално се што би можело да ги интересира околу кератоконусот. Ви благодарам за поканата. Се гледаме повторно и се гледаме во Систина офталмологија. Така. Почитувани гледачи, навистина ви благодарам за вниманието кое што го одвоивте за оваа емисија. Верувам дека ви информиравме точно и навремено сето она што би можело преостанато да ви интересира. Секако можете да се обратите и лично во Систина офталмологија. Нашата соработка со докторите од таму секако продолжува. Мене ми останува уште да ви се заблагодарам уште еднаш за вниманието, да ви посакам убав викенд и секако се гледаме од 9 часот и 15 минути веќе од понеделник секое работно утро. До видување.